За поставување сливни решетки за атмосферска канализација на две улици, како и за цевки и останата опрема за изградба на фекална канализација на една улица, Општина Кочани планира да потроши 1 милион и 200 илјади денари. Средствата се обезбедени од општинскиот буџет, од програмата за јавни инвестиции. Сливни решетки на коловозите ќе добијат улиците Ристо Симеонов и Јордан Зафиров во вкупна должина од 105 метри. Фекалната канализација ќе се гради на крак од улицата Мишо Арсов. Веќе е објавен јавен повик за избор на изведувач на градежните работи. Тој ќе преземе задача да направи машинско сечење на асфалтот и ископ на канали за прифаќање на атмосферската вода. Исто така треба да изгради и канал за поставување цевки за фекалната канализација во должина од 122 метра на улицата Мишо Арсов. Дополнително, ќе треба да изработи и да постави метални капаци на шест ревизиони шахти. Според објавениот јавен повик, заинтересираните понудувачи треба да се пријават до 22 мај. Со избраниот изведувач кој ќе понуди најповолна понуда, ќе се потпише договор. Потоа тој ќе има обврска градежните активности да ги комплетира во период од 4 месеци.